Изградба на филмски град во Обштина Карпаш. Проект на холивудскиот актер Джон Малковиќ. Проект анализата од Министерството за транспорт и врски ќе биде адресирана до владата уште утре. Таму ќе се донесе конечна одлука за оваа веќе најавена инвестиција во индустријата која не е развиена кај нас. Министерот Бочварски вели, за да се оствари проектот ќе биде потребна и логистика на локалната власт. На седница на комисијата при влада, која што е води подпредседателот на владата Битичи, ќе се отвори дискусија, ќе се разговара со сите аргументи и јас сметам дека после тоа владата ќе завземе став. Дали Холивуд ќе дојде во Скопски Карпаш? Градоначалникот Јакимовски вели дека поддржува инвестиции, но крајниот збор го кажува Обштинскиот совет, а во Обштина Карпаш проблематично е екипирањето на мнозинството потребно за усвојување одлуки. Треба измени во деталниот урбанистички план, ја не можам да гарантирам, јас имам желба да се смени урбанистичкиот план. Дали ќе го гласаат советниците од политичките партии и како ќе одлучат шпицни градоначалници, тоа за тоа јас не можам да гарантирам. Јас можам да гарантирам за советничката група која што доаѓа од мојата политичка партија. Ќе поддржите? Јас ќе ја поддржам, а за другите не можам да гарантирам. Филмски град во Карпаш. Идејата предизвика бурни реакции во домашната јавност, откако ултрапознатиот холивудски актер Джон Малковиќ најави дека во Скопје ќе се снимаат холивудски филмови веднаш откако ќе бидат изградени филмските студија. Малковиќ го најави својот план ова лето со надеж дека владата ќе одобри Стонбридж студијата. Холивудскиот актер со балканско потекло препознава во Македонија земја со драгоцени културни и историски вредности. Дали земјава ќе стане уникатна дестинација за филмска студија на Малковиќ, допрва ќе се одлучува.